Велес е познат град по риболов. Ширум земјата, поради пандемијата од коронавирусот, голем дел од натпреварите предвидени за претходната година не се одржаа, но надлежните велат дека на оние кои што се реализирале, велешани се истакнале и ги земале титулите на првите места. Односно на Купот на Македонија, кој што се одржа на акумулацијата Паљурци во Богданци, прво и второ место во Македонија освоија екипите на Бабуна од Велес. Исто така во категорија до У15, тоа е категорија до 15 години, исто нашата екипа го освои првото место и поединачно наш натпреварувач е шампион на Македонија. Клубот со платена членарина минатата година броел околу 760 лица, инаку неодамна се изврши вонредно порибување на езерото Младост во Велес, а се порибија и реките Вардар и Црна река. Согласно изјавите на надлежните, оваа година сакаат езерото да го направат да биде попривлечно за спортските риболовци.